Под мотото „Насекаде за секого“ денеска се одбележува Светскиот ден на Црвениот крст. Денот се слави во чест на хуманистот Анри Динан, основоположник на идејата за движењето на Црвениот крст, кој е роден на денешен ден. Во Тетовската општинска организација велат дека немаат посебна програма за денеска, туку тековно се одвиваат сите активности и програми. Ние како општинска организација перманентно ги работиме програмските активности кои ни се секојдневно предвидени по програмата, додека централни манифестации има организирано Црвен крст на Република Македонија на ниво на државата и ние овде не правиме посебни активности, поради тоа што перманентно ги работиме тие програмски активности кои се предвидени во текот на годината за работењето на Општинската организација на Црвен крст. Имавме пред тоа собирна акција која што граѓаните се одазва, тие што имаат носат, тие што имаат потреба земат. Веќе имавме во собирниот пункт само половен текстил, немавме други донации. Истите веднаш секојдневно се делат на тие граѓани кои имаат потреба од таква помош. Црвениот крст е единствена организација на територијата на Република Македонија која ја сочинуваат мрежа на 34 општински организации, Црвениот крст на град Скопје, со вкупно 102 вработени лица, преку 10.000 регистрирани членови и над 3000 активни волонтери кои се дел од локалните заедници и претставуваат мост до крајните корисници, посочуваат од Црвениот крст. Активистите се активни редовно, значи се уклучуваат во секакви активности кои што ги работи по програмски активности општинската организација и посебно имамо со овие од средните училишта по ПХВ проектот, тие си прават мали проекти кои што они сами ги истражуваат, ги наоѓат. Ние како општинска организација ги поддржуваме волонтерите во нивните идеи и намери. Прават програми, мини програми кои ги доставуваат до Црвен крст на Република Македонија, они ги оценуваат и после ни враќаат повратни информации. Светскиот ден на Црвениот крст и на Црвената полумесечина се одбележува во сите 190 национални друштва во светот.